Повеќе од половина од македонските граѓани сметаа дека председателот на владата во оставка Зоран Заев има лоши резултати како премиер, а над 60% сметаа дека владата не се бори против корупцијата, покажува вториот дел од анкетата на агенцијата Ипсос. На прашањето како го оценувате досегашното работење на Зоран Заев како премиер на државата, според резултатите на Ипсос, дури 53% од испитаниците одговориле дека резултатот од работата е лош, а добар бил за 29%. На прашањето па како ја оценувате досегашната борба на владата против корупцијата, 64% одговориле дека е незадоволителна, а 29% дека е задоволителна. Во однос на тоа, дали граѓаните се задоволни од пакетот мерки во економијата кој го донесе владата за справување со ковид кризата, дури 55% од испитаниците се изјасниле дека се незадоволни, а 37% биле задоволни. Вчера беше објавен првиот дел од анкетата на агенцијата, според кој на прашањето доколку утре би имало предвремени парламентарни избори и на тие избори би се кандидирале партии, а не коалиции, за која политичка партија би гласале, најголем број од граѓаните одговориле дека ќе гласаат за ВМРО ДПМН. Партијата на Мицкоски ужива довербата кај 21%, а за СДСМ одговориле дека ќе гласаат 12,5% испитаниците. Огромното мнозинство од испитаниците смета дека државата оди во погрешна насока, а најголем проблем се економијата, малите плати, а високите цени. Анкетата на Ипсос е спроведена теренски од 6 до 20 декември 2021 година врз 1023 испитаници на територија на Република Македонија, при што биле запазени демографските карактеристики.